Деновите кога има најави за бомби, учениците и наставниците да продолжат со онлайн настава. Ова е препораката на Министерството за образование и наука до училиштата по скоро секојдневните најави за поставени бомби во разни училишта. Од Министерството не одговорија дали ќе се воведе онлайн настава. Министерството за образование даде препорака во деновите кога во училиштата да има заканувачки дојави, по евакуирањето на наставниците и учениците, истите да се насочат кон дома од каде би се приклучиле во онлайн настава, со цел на времено остварување на целите на наставата преку совладување на предвидениот материјал. Веруваме дека сите чинители во воспитно-образовниот процес ќе ја прифатат и ќе постапат по оваа препорака, бидејќи истата има за цел задоволување на најдобрите интереси на учениците. Додаваа дека повеќето ученици и наставници веќе имаат искуство со онлайн настава. Но социологот Али Пајазити смета дека ваквиот вид на настава е непедагошки и површен. Тој се и па реализувам, а што ветам цени јам фјал боше се псе, а то мсиме нук реализоген де факто. Курба е мсим дзен јес лабилизоген, фактикишт чеку и либроген. Ве ну кеми ние ви, осе ну кеми ние константе те процеси, те мосимдзанјес, те мосимдзанјес, кашту ќе е ве дзансит джендан, те ми ние статус та трансит, та чакордимит. Според Пајазити, многу е деструктивно, дури како што тој го нарекува, се случува либанизација на општеството поради употребата на воени термини поради најавите за бомби. Тоа многу негативно се одразува врз децата, особено кај помладите, бидејќи тие се уште ги немаат формирано основните концепти за нивниот живот и се соочуваат со негативни термини, вели Пајазити. Од Министерството вела дека според информациите со кои располагаат, повеќето училишта веќе ги исполниле часовите кои ги изгубиле поради евакуациите. Инаку и денеска во некои училишта не се одржуваше настава поради најавите за поставени бомби.